Тонија, на вистинско место од друг аспект, поврзани со овој објект кај што сме сега ние тука. Си учел тука, Антонија, така? Дефинитивно, средното училиште го завршив токму овде кај што сте лоцирани, училницата ми е дваката. Ме вративте младоста некаде во средношколските години, овој денови години, добро, уво, реков. А далеку се, Антонија, далеку. Бо години или се години. Така што емотивно малку се подсетив, ништо не знам што, малку подреновирано средено нормално, ама генерално таа е зградата и се чувствувам ко средношколец или ко студент, како се чувствувам? А всушност далеко од тоа, ни студент, ни средношколец, ниту јас, ни ти. Се прашам како одат подготовките за март, за фестивалот, бидејќи 24-ти скоро ќе. За 7 дена. Так, за една недела. Така. Генерално ние сме подготвени што се вели уште вечер да треба се одржува да го тоа направиме, што се однесува до сите селекции, сите гласања, до 40 кусур радиостаници низ Македонија се одамна завршени, 12 избрани ја направија својата финална селекција, известени се пејачите кои влегуваат во финалната селекција, сите што ќе настапат вечерта добиваат по една, две и повеќе награди и генерално содржински работите стојат на највисоко ниво, така како што треба да стојат. Година сум пресечен што ниту имавме некакви проблеми од тој аспект, ниту имавме некакви откажувања, значи сите прифатија да настапат, што ме радува и мислам дека полека заедно со фестивалот созрева и македонската сцена и самото тоа свеста дека фестивалите, односно ваквите завршни манифестации се повеќе од потребни за некакво вреднување, валоризација на ете трудот авторскиот, изведувачкиот што е вложен во текот на целата година и воопшто на еден начин конечно и валоризација на она што публиката како свој избор го направило преку радиостаници, односно преку нивните топлисти, емисии, начини на гласање и така натаму. Тоа што е и најбитно. Да те прашам, ја спомена македонската музичка сцена. Еве, во овој момент многу студенти излегува, Владко, колку да знаеш од предавање и таман сме јуни како што треба да бидеме. Најважно од се сакав, Антонио, да те прашам, бидејќи говориме за македонската сцена. Забележав дека малку Сеир се гледаше со Скопје 2015-та фестивалот. Како го оценуваш ти, еве, бидејќи тоа е последно што ни се случи на музичката сцена? Бев на Скопје 2015-та. Организаторите се потрудиле да го направат врвно. Значи имаше фантастична сцена. Жив оркестар кој свири што е редкост денес и во европски рамки, а камоли во државни рамки или да не речам локални рамки. Значи се беше на изворедно ниво и пеачите се потрудиле со својот и настап, и интерпретација да направат се. Меѓутоа, генерален впечаток е дека едно недостасува песна. Значи, мислам дека македонската сцена е во оваа криза во која е последните години заради криза на авторството. Некако, генерално, се помалку и помалку имаме песни кои кога ќе слушаш, ќе речеш, вау, е хит. Значи, сето тоа е добро, фино, ама се некако исплакнато, измиено во рамките на не е лошо, ама или во рамките на некаква просечност, ако сакаш. Не имаш и Тамара да биде пак втора. Значи, да, генерално. Ја имаш, ама во ревиалниот дел и супер си ја завршија работата и таа Елена Ристеска, кој беа специјални гостинки, одлично отпеа. Така што, не знам зошто, ама мислам дека на македонските автори им недостасува тој некаква свежина, некаков нова креативност, некаков нов потенцијал. Дали се потрошивме низ сите овие години, дали, не знам, музиката е веројатно и одраз на случувањата во обштеството, па и во светот пошироко, па така некако, во таа некаква апатија и бледило и тие впливале, но генерално мислам недостасува песна. Така, да се вратиме на македонскиот радио фестивал. Таму
дали концептот да има награди за сите, да нема некој надпреварувачки карактер во смисол гласање, па да се лути некој, дали тоа е добрата формула, може би, за да нема недоразбирање? Види, каде има гласање, секош има најразлични нас. Има победници и поразени, има аплаузи и свирежи, секојаш е тоа така. Ние не го направивме само заради, иако и компонентата на некаков компромис е присутна, но генерално сметавме дека е подобро да повеќе од 1, 2 или 3, сакаме прво, второ, трето место бидат наградени. По разноврсно и по зрело е ако ги категоризирате песните, оти добар хит може да има двајца, може едниот да биде добар рок хит, другиот да биде добар поп хит или добар рап хит или добар R&B хит. И сега што е подобро? Ако е публиката која гласа помлада, обично помладите гласаат, ќе победи оној кој R&B или рап. А ако е повозрастен, ќе победи поп или рок песната, тоа по некакво искуство. Ако е жирито повозрастно, исто ќе гласа за жан кој е од неговото време, од неговите години. Ако растел со, не знам, Вајснек Ди Парпол, ќе гласа за рок песна. Ако растел со Джастин Тимберлек, ќе гласа за R&B песна и така натаму. За да ги избегнеме тие овој ситуации, а и да ги избегнеме ситуациите на местење кои беа очигледни последните години, се одлучивме на варијанта на категоризација, која може би не е идеално решение, ама ни се чини дека е подобро од колку на еден, двајца или тројца да ми дадеме. Вака, сите што настапуваат имаат по една, две, може и повеќе, како гласале. Дека има надпревар, има, само што не е надпревар од самата вечер, туку е веќе однапред завршена самата вечер, е само едно прогласување. Надпреварот го прават радиостаниците, го правите вие, вашите представници, преку слушателите кои цела година ги одбирале тие песни. Конечно, имаме надпревар во она што се нарекува избор на фановите или избор на публиката, каде што на Facebook гласаат за селектираните, и имаме надпревар во она што се нарекува најдобар текст на песна, каде новинарите од печатените медиуми, интернет порталите кои третираат македонска музика, гласаат за најдобриот, значи цел текст на песна. Цело време имаме надпревар, само што надпреварот не е како класичен на самата вечер, туку е оскаровски или MTV, она што MTV го прави или Греми го прави во светот, однапред е се завршено, ова е само една ревија на прогласување на оние кои пред тоа се надпреварувале. Така, Марс, ќе го проследиме, ќе видиме Университетското радио таму, сега уште една работа која што мора да мислам, да не мисли просто дека не ја постава. Имаме времења во кои што и Антонио и некои други водители прави емисии кои што значаја многу во македонскиот етер. Дали сега нема водители или нема медиуми кои што тоа би го правиле? Зошто и тоа го немаме, речи си? Значи, имаше емисии кои што се запометени и гледани беа. Сега нема една, да речеме, имаме наплив од стисни плей, вакви, такви. Значи, имаме наплив од такви кратки некои верзии, а немаме емисија за која што ќе се говори, која што ќе остане, белек ќе даде. Се согласувам со тебе, мислам дека е проблемот пак во авторството. Значи, во оваа земја сите сакаат да бидат водителки, водители, сите сакаат да бидат манекенки, сите сакаат да бидат глумици, сите сакаат да бидат пеачки, ама никој не ќе да биде сценарист, никој не ќе да биде сценограф, никој тешко сака да доаѓаме во ситуација да имаме да биде некој режисер. Некој да биде, значи, ја немаме креативата, да биде композитор, се сакаат да пеат. Од 1000 да ги одбереш, на овие гледаме талент на превари, 1000 ќе се пријават, ама од нив никој сам нема да напише песна. Значи, генерално, како земја, како нација, се судруваме со недостаток на креативност на многу полиња, па и нова поле. Затоа и немаме веројатно музички емисии, и не само музички, многу други емисии, нема ни документарни филмови добри, нема ни, значи, многу нешта ни недостасуваат, тоа е едниот проблем, а вториот проблем е проблемот на медиуми, каде што медиумите го изгубија своето место и во општеството, односно телевизискиот етер се повеќе заради комерцијалноста на телевизиите или заради исполитизираноста се претвори во место каде што она што најдобро се продава, тоа ќе биде пласирано без оглед каков е неговиот квалитет. Па турските серии превладуваат, па владуваат политички емисии, па значи интересот дали е политички или финансиски, на крај се сведува се на финансиски,
преовладува пред она што се вели создавање на вредности. Штампањето на пари, штанцањето на пари е некако во прв план над она што се нарекува создавање на вредности, а медиумите не се тука само за да прават пари. Не се тоа продавници, не се тоа дуќанчиња. А за жал така се одесуваат. Па, значи, веројатно и законските рамки им го дозволуваат. И тоа е се една дебата, простор за поширока дебата, немаме време, апсолутно. Меѓутоа, генерално тоа е. Недостаток на простор медиумски и недостаток на автори. На крај да те прашам, не кажа за себе, Слободна Македонија и каде се, што работим? Па на Радио Слободна Македонија своја емисија, односно наша заедничка емисија на тимот кој ја прави, емисијата е 5 минути Вистина Радио Слободна Македонија, што е всушност радио едиција на она што го работиме на порталот Вистина МК, каде што сум главен и одговорен уредник, каде што екипата која работи 24/7, ги следиме сите настани кои се случуваат. Во главно местрадата ни е она, како се вели, поле на интерес, меѓутоа офатени она што се нарекува лайфстайл, она што се нарекува, дури имаме и вести малку политика кои ги преземаме негде. Најпопуларен сајт минатата година, 2014 го ја добивме таа титула за најпопуларен сајт и сега се трудиме тоа да го одржиме и надградиме и мислам дека сме на добар пат. Впрочем, читаност, односно бројот на посети, бројот на лайк кои го кажува тоа, некаде во просек 75-80 илјади дневно, што е за мене изворен резултат за еден така млад сајт кој постои не цели 2 години, оти другите постојат и по 10, а нема такви резултати или многу малку од нив имаат такви резултати. Антонија, јас можам само да ти заблагодарам што гостуваше.